Растргнати помеѓу Хипократовата заклетва и бесparicата која се посилно ги притиска, приватните стоматолози од земјава и пред новиот петти пакет ковид мерки оставени на цедило. Иако поминаа безмалку два месеци од нивниот последен онлайн протест, никој од надлежните органи не нашол за потребно конкретно да им одговори на нивните две основни барања: директна финансиска помош заради исплата на минималната бруто плата и ослободување од фискалните и парафискалните трошоци се додека трае кризната состојба. Единствено се огласија од канцеларијата на премиерот, од каде што добивме информација дека нашите барања се проследени до економскиот сектор, т.е. до заменик премиерот Битичи. И тоа беше се. Соочени со банкротот, кој како што велат со секој нов ден се посилно им тропал на нивните ординации, стравуваат дека ако не влезат и во овој петти пакет мерки, речи си 800 приватни стоматолошки ординации со над 1000 вработени, можно е да останат на улица. Следејќи ги нашите статутарни цели и програмски определби, ние ќе продолжиме значи напред, ќе бараме решение, т.е. ние нудиме решение само, тоа го бараме да биде по пат на преговарен. Доколку тоа не успее институционално, во тој случај ќе продолжиме со онлайн протести, а кога ќе се створат услови, т.е. кога нема да има рестриктивни мерки, кои ќе може да се исплати на улица, то физичко присуство ќе го покажеме нашиот револт во вид на протест пред надлежните институции. Инаку, во земјава има над 1200 приватни стоматолошки тимови, а повеќето од половината од нив, заборавени од државата, веќе подолго време дишат на шкрги, како што велат и самите.